Синодот на Македонската православна црква одобрил регистрација на нова епархија во Австралија, со која ќе администрира владиката Тимотеј. Македонските архиереи по долги години конечно донеле одлука со која се решава деценискиот спор на австралискиот континент. Новата епархија ќе има седиште во Сиднеј и ќе се нарекува Австралиско-Сиднејска македонска православна епархија. Особено внимание се посвети на разгледување и решавање на црковната состојба во Австралија, при што Синодот донесе одлука за формирање на нова епархија, Австралиско-Сиднејска македонска православна епархија, со седиште во Сиднеј. За администратор на новоформираната епархија, Синодот го постави неговото великопреосвештенство, митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј, со сите права и обврски. Црковните општини од новоформираната епархија се задолжуваат да дадат целосна поддршка за донесување на Законот за старателство на имотите на Македонската православна црква, епархија за Австралија и Нов Зеланд. Стои во соопштението на САС на МПЦ. Долгогодишниот проблем во Австралија можеше да резултира со траен раскол меѓу македонската дијаспора, откако архиепископот Стефан потпиша одлука на Синодот на МПЦ со која се бараше прекрстување, препогребување и превенчување на сите Македонци од овој континент, кои не се дел од црквите, кои не беа под јурисдикција на владиката Петар. Но регистрацијата на епархијата на МПЦ во Австралија ќе биде историски чекор кој ќе значи надминување на сите недоразбирања и враќање на единството во МПЦ, сметаат дел од членовите на Синодот. Тие потврдуваат дека минатиот месец на синодската седница митрополите Петар и Тимотеј постигнале меѓусебна согласност за немешање во надлежностите во епархиите во Австралија.